Поздрав почитувани гледачи, емитуваме вести. Министерот за надворешни работи Бујар Османи вчера ги посети македонците и нивните здруженија во Албанија. Во Пустец и Голо Брдо имаше средба и со лидерот на македонската партија и представник на македонската алијанса за европска иднина. Тема на поддршка на нашата држава за македонците во Албанија и состојбите со антимакедонските активности на Бугарија. Министерството за надворешни работи останува во комуникација со македонското национално малцинство, а во Албанија за прашања кои ги засегаат македонците овде и активно е ангажирано за заштита и промовирање на нивната етничка, културна и јазична посебност, изјави шефот на дипломатијата Бујар Османи по работната посета на Требиште и Пустец и средбите со истакнати активисти и представници на тамошните македонци и на локалните власти. Како што соопшти Министерството за надворешни работи, оваа втора поред посета на Османи на македонците во Албанија во изминатите неколку месеци е во рамките на континуираната соработка меѓу Министерството за надворешни работи и македонските здруженије од оваа соседна земја. Во фокус на разговорите на Османи со неговите домаќини беше положбата на македонците во Албанија и поддршката што тие ја добиваат од институциите на Северна Македонија, при што министерот како конкретна форма на таа помош ги издвои проектите финансирани од Министерството за надворешни работи и владините стипендии за студирање во земјава. Министерот Османи потенцира дека ќе подготви информација до владата и акцијски план како Северна Македонија и нејзините институции можат преку конкретни проекти да им помогнат на македонците во Албанија. На средбата со представниците на Требиште се разговараше и околу можностите за промена на работното време на граничниот премин Требиште-Џепиште, како исклучително важно прашање за македонското население во регионот на Голо Брдо за проширувањето на соработката меѓу локалните единици од двете страни на границата и за потикнување на економската и културната соработка. Османи во разговорите го потенцира значењето на иницијативата Отворен Балкан, која меѓу другото подразбира отворање нови или ревитализирање на постојните гранични премини. Тој потенцираше дека преминот Требиште-Џепиште ќе придонесе за уште поголема флуктуација на населението што ќе овозможи подобрување на севкупните состојби во тој крај. При посетата на Пустец пак Османи се сретна и со председателот на Единствената партија на македонците во Албанија, македонската алијанса за европска интеграција Васил Стериовски, со градоначалникот Пали Колески и со Трајан Вангеловски, директорот на основното и средно училиште во ова место во кое учениците посетуваат настава на македонски јазик. Во рамки на престојот во Пустец, Османи ја посети и спомен куќата на писателот Стерио Спасе. Проект кој во рамките на ИПА програмата на Европската Унија беше реализиран од страна на Битолскиот завод, музеј и Дирекцијата за култура на Корча. Всушност тој феномен на пасошизација како инструмент на етнички инженеринг познат и пошироко во регионот, мислам дека нема да вроди со плод. Јас тука со сите луѓе со кои што се видов, сите се свесни за овие прашања. Тоа што и ние веруваме во институциите на Република Албанија за се разбира во делот на попишувањето, но тука сме и ние да помогнеме за во комуникација со овие луѓе, во асистенција, за да ја зачуваат, како што реков, својата етничка, културна посебност. Не можам да кажам дали се тоа некакви си државни проекти или тоа се локални играчи кои што се обидуваат да го злоупотребуваат тој феномен на пасошизација кој што јас го нарекувам. Тоа што е најважно, Министерството за надворешни работи, владата да остане во комуникација, да им излезе во подпресред на потребите на македонците овде, но пред се да биде во комуникација со институциите на Република Албанија. Сепак за нас ова е важна средба, бидејќи доаѓа и во клучен момент, кога притисокот беше најголем на македонците во Албанија од страна на Бугарија. Ние континуирано имаме реагирано на обидите на Бугарија за асимилација на македонско малцинство, че ова не е сега моментално, но че ова трае континуирано, најмногу е засилено после 2017 година, откога Албанија беше преморана под закана од вето од Бугарија да признае непостоечко бугарско малцинство. Тоа што еве сега требаше да во октомври да држиме попис Албанија да одржи, затоа беше тој притисок силен од страна на Бугарија и добро што се одложи пописот. Премиерот Димитар Ковачевски информираше дека во четвртот со албанскиот премиер Еди Рама ќе разговара со македонците во Албанија.
Во основа на информациите кои што ќе ми ги даде министерот за надворешни работи, ќе имаме и состаноци со министерот, со премиерот на Албанија во четвртокот, ќе бидеме заедно во Белград, каде што имаме заеднички настан на Отворен Балкан заедно со премиерот на Албанија и со премиерот на Србија. Инаку што се однесува до македонците кои што живеат во Албанија, тоа е етаблирана заедница, кои што имаат своја политичка партија, значи нашите македонци во Албанија имаат своја политичка партија. Вие знаете дека има и пратеник во собранието, градоначалник од нивните религи. Ние како држава сме секогаш присутни меѓу нив. Врз основа на пописот, секој од нив ќе може слободно да се изрази во Албанија како македонец нормално, и секој притисок, доколку таков постои, не треба да подлегнуваат на него. Председателот Стево Пендаровски по повод големиот христијански празник Успение на Пресвета Богородица упати честитка до сите верници од православна вероисповед во Република Северна Македонија. Од се срце ви посакувам празникот посветен на Пресвета Богородица да го поминете во добро здравје, исполнети со радост и среќа. Токму Успение на Пресвета Богородица попознат меѓународот како Голема Богородица, како еден од неколкуте празници посветени на Мајката Божја, несомнено има долга и богата традиција на заеднички собири и прослави, наведува Пендаровски. Честитки упатија и председателот на владата Димитар Ковачевски, председателот на собранието Талат Џафери, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, лидерот на опозицијата Христијан Мицковски и други. По повод големиот христијански празник Успение на Пресвета Богородица, познат меѓу народот како Голема Богородица, Мобигорскиот манастир се одржа сеноќно бдение и света архиерејска литургија. По повод големиот христијански празник на бдението присуствуваа голем број на верници од нашиот регион, но и пошироко од земјава. Присуството беше многу големо. Повеќе од 300 студенти на додипломски и постдипломски студии и докторанти по македонистика во 20 центри во светот го учат македонскиот јазик и култура и се најголемите амбасадори за негова промоција. Дел од нив во Охрид ги осовршуваат своите знаења и вештини на 55-тата летна школа на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура во организација на Универзитетот Свети Кирил и Методиј од Скопје. Македонистите во светот најголеми амбасадори за промоција на македонскиот јазик. Изучувањето на македонскиот јазик на 10 универзитети и уште толку лекторати во светот и големиот број на студенти и лектори, според директорката на меѓународниот семинар професор Весна Мојсова Чепишевска, покажува дека има зголемен интерес за македонистиката. 55-та летна школа докажува дека ние континуирано работиме и ја шириме македонистиката низ светот и учениците со сето искуство и знаење стекнато од тука продолжуваат да ја шират таа македонистика во своите центри и во своите земји. Затоа велиме дека семинаристите се најголеми амбасадори, вели професорката. Присуството на семинарот на 60 учесници од 17 земји во светот за ректорот на УКИМ Никола Јанкуловски е показател дека расте интересот за летната школа, но и за македонскиот јазик, литература и култура. Покрај учесници од земјите каде има македонистика како Франција, Унгарија, Полска, Чешка, има учесници и од земји кои во иднина може да станат универзитетски центри и во нив да се изучува македонскиот јазик, литература и култура, како Австрија, Германија и Италија. Присуството на учесници од Соединетите Американски држави и Јужна Кореја пак според него покажува дека се враќа интересот за изучување на македонскиот јазик и таму. Во продолжение емитуваме вести од регионот. Аријан Ибраим и официјално по трет пат градоначелник на Центар Жупа. По објавувањето на конечните резултати од гласањето за избор на градоначелник на општина Центар Жупа, Аријан Ибраим и официјално стана нов градоначелник, што е негов трет последователен мандат. Во присуство и на членовите на Обштинската изборна комисија, уверението за избран градоначелник вчера му го врачи председателот на комисијата Неџип Илјас. Тој им се заблагодари на ангажираноста за успешно реализираниот изборен процес, како и на граѓаните и иселениците во чие присуство беше обезберен потребниот цензус и вети продолжување на успешните проекти за доброто на сите. Мој име во име на Обштината и во име на народот, ја користам привиката да ви честитам за успешната работа што ја изведивте како Обштинска комисија. Се надевам дека и во иднината имаме успешни избори, успешните избори ќе ни донесат просперитет на нашето место, на нашата општина и лично мене како персона.
Уште еднаш, аз целата општина, на целиот народ и на нашата општина, нека е тај име. Ибраим првпат за градоначалник беше избран во 2013 година, а вториот мандат го доби на следните избори во 2017 година. На изборите на 17 октомври минатата година и на повторените на 17 април годинава имаше еден против кандидат. Доби 80% од гласовите, но поради необезбеден цензус и сите беа повторени на 20 овој месец. На овие избори тој беше единствен кандидат предложен од Турската демократска партија, поддржан од СДСМ и коалицијата. Освои 3340 или 98,4% од излезените 3395 гласачи. 55 гласачки ливчиња беа неважечки. Инаку на изборите на 17 октомври 2021 година беше избран новиот состав на Советот на Обштината, кој број 11 членови. 5 советнички места има Турската демократска партија, по 2 СДСМ и Движењето за национално единство на турците и по 1 ВМРО-ДПМНЕ и Партијата за движење на турците. Раководството на Сдруженијето на спортските риболовци Трофта од Дебар деновиве имаше средба со Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Лјупчо Николовски, соопшти председателот на Трофта Бели Халити. Според Халити разговарано е околу Дебарското езеро и концесијата. Халити вели дека сега е јасно дека Дебарското езеро ќе добие концесија само за рекреација и спортски риболов. Исто така, на оваа средба според истиот извор е разговарано за спортскиот риболов и понудите што ги дава овој риболов за развој на туризмот. Председателот на Трофта Бери Халити исто така на оваа средба информирал и за одржувањето на надпреварите во спортски риболов, во ловење на краб, кој ќе се одржи од 8 до 11 септември оваа година. Тој информираше дека досега се пријавени дури 23 екипи на спортски риболовци кои ќе учествуваат на овој голем надпревар во риболов. Во двата локалитети на Дебарските бањи Цапа во Бањиште и Косоврасти, хотелските капацитети се преполни. Вкупниот број на посетители е околу 500. Ги има гостите од повеќе градови во нашава држава, но и од странство. Според управниот борд на Дебарските бањи Цапа, оваа година се очекува да се реализира годишниот план од ноќевања, како во локалитетот Бањиште, така и во локалитетот Косоврасти. Поради пандемијата во изминатите 2 години бројот на гости беше минимален, а инвеститорот на бањите имаше големи загуби. Се верува дека оваа година проблемите ќе бидат надминати, бидејќи интересот за ноќевања во Дебарските бањи Цапа и понатаму е многу голем. Поради големите вложувања во хотелските капацитети, Дебарските бањи Цапа се едни од најдобрите не во нашава земја, туку и пошироко. Советот на Обштина Дебар за утре ја има закажано 15-тата седница. Председателот на Советот Фуас Пахиу информираше дека на утрешната седница ќе биде поднесен извештајот за деветолетките Саид Најдени, Пенестија и Ристе Ристерски, како и програмите за работа на трите деветолетки во Обштина Дебар за учебната 2022-2023 година. На оваа седница, како што е најавено на дневен ред, ќе биде и годишниот извештај за работата на детската градинка Бршија во учебната 2021-2022 година, програмата за 2022-2023 година, како и одлуката за давање согласност за годишниот план за вработување во детската градинка Бршија. Жителите на општина Дебар и покрај се вкупните социјални проблеми во добар дел ги искористија годишните одмори. Туристичките агенции информираат дека Дебарчани ова лето најмногу ги имаше во Албанија, но и во туристичките летувалишта во Турција, Грција и Црна Гора. Со крајот на август фактички привршуваат годишните одмори, до новиве се бележи враќање на нашите сограѓани кои биле на годишни одмори. Над 70% од нашите сограѓани во земјава и надвор од неа летуваа на собствена режија, додека околу 30% преку туристички агенции, пред се во Турција и Грција. Голем беше и бројот на нашите сограѓани кои во летниот период се разладуваа и рекреираа во Дебарското езеро. Големиот број на наши сограѓани кои живеат во странство, а ово лето беа во родниот крај, исто така ги искористија летните одмори во најголем број во Албанија. Почитувани гледачи, тоа беа вестите на телевизија 3. Пријатно.